Средното општинско училиште Лјупчо Сантов утре ќе биде домаќин на регионалниот надпревар по математика за ученици од средните училишта. На надпреварот ќе учествуваат ученици од општините Кочани, Струмица, Радовиш, Македонска Каменица, Виница, Штип, Пехчево и Бирово. Информираше директорот Игор Христов. 16 февруари во средното општинско училиште Лјупчо Сантов Кочани ќе се одржи надпревар по математика од регионален карактер, така да ќе бидат присутни на средните училишта од Струмица до Пехчево. На надпреварот ќе земат учество нешто повеќе од 80 ученици, кои што освоиле, ги поминале критериумите за учество на регионален надпревар. Лјупчо Сантов Кочани има свои 4 представници, има свои ментори, ние сме домакини, се надеваме дека нашите ученици ќе постигнат убави резултати, забележителни резултати со кои што ќе може да се надпреваруваат на републичкиот надпревар. Чест и достоинство ни представува да бидеме домакини заради тоа што од 90-те години во СО Лјупчо Сантов Кочани нема одржано регионален надпревар по математика. Континуитетот на математиката во СО Лјупчо Сантов Кочани, односно на учество на математичари, на математичарите на регионални, на републички, на Балканијади и Олимпијади од 82 година пак навак. Така да се надеваме дека капацитетите на нашите ученици се на доста високо ниво во областа на математиката и дека ќе се покажеме во најдобро светло и како домакини, а и како надпребарувачи. Надпреварот започнува во 10 часот, а од средното општинско училиште Лјупчо Сантов ќе учествуваат 4 ученика. Координатор на надпреварот е професорката Лјупка Димитрова од средното општинско училиште Гошо Викентиев.